Неговата приказна е извонредна. Немајќи за да купиш тапарни какви што сакаш, мораш да се снаоѓаш. Да создадеш нешто свое. Не очекував да стигнам никаде. Се беше само игра. Никогаш не сум рекол, ова мора. Морам да станам познат. Отворено и искрено. Неформално со Зоран Маџиров. Идат камери. Уметниците со своите идеи и дела носат цивилизацијска одговорност да ја направат планетата поубаво место за живење. Ова е вашето мото, да. Успеваат ли во тоа уметниците, Зуки? Па, секој пат е таа тенденцијата и јас се чувствувам за успешен лично. Малце преголема одговорност е на ова прашање да се одговара во множина, бидејќи денешните трендови малце на подруг начин ги дефинираат и успесите и во генерално малку е разврзано каде во чии раце се припаѓа уметноста. Најидеално би било да се одговори дека тоа е во раците на уметниците. Меѓутоа, чисто технички, во поново време не изгледа така. Меѓутоа, јас сум еден од борците кој што го потврдува право кажаното, дека уметноста е таа што е одговорна за поцивилизиран и поубав живот утре и кој би требало дефинитивно да биде во раците на уметниците. Супер. Нема побаво чувство, Вилита, од чувството кога ќе почнам да свирам. Да. Ама веројатно на уметниците ми е па најтешко да го објаснат тоа на нам другите обичните кои што треба да бидеме само слушатели. Какво е чувството? Може ли со некој збор барам? Па мене тоа ми е многу лесно, мислам. Сега јас обожавам да ги упростувам работите. Добро. Бидејќи силата на едноставноста, the power of simplicity, што се вика е, уметниците, борејќи се за својот интегритет в денешно време, па чак и малце наназад обожуваат да ги работите малце прават комплицирани, така да разбирам од каде и зошто се чувствуваат таа тежина на објаснување околу тоа. Демек тешко е да се каже што е тоа, меѓутоа што да ви кажем, ова е чувство многу просто и едноставно. Ако некој се родил да биде заболекар или ако некој се родил да биде како да кажам, шофер на кола или, например, тркач, возач, што едва чека да седне во колата. И кога ќе го слушне моторот како дава газ, глум, тоа е едноставно лети со тоа. Значи, е еден пример. Или да кажеме, како се вика, скијаш, скиор, значи тој кој ќе застане на скиите едва чека да се пушти. Да тргне. Тоа, значи јас сум хоби скијами, кога ќе го почувствувам снегото одозду под скиите, оно труп и те фаќа тоа чувството и идеш. И сега, замислите па музика. Значи, само што првата нота ќе потече и тогаш се раѓа магијата, а магијата е дека нема магија. Не е тоа нешто магија, меѓутоа тоа е чувството дека од една страна кажуваш јас постојам, еве сум тука, се чувствам убаво, и кога е во комуникација со другите, именно кога и другите ќе го почувствуваат ова, таа среќа се почувствува која не може да се објасни со збор. Таа е флоу на енергиите, значи тек на енергиите, кој што станува како едно, публиката и со други прости зборови може да се каже таа среќа е кога усреќуваш други. Така. И тогаш си најсреќен. Приказната во однос на шишињата почна на една забава, барем така разбрав, на една забава кога нели заедно со вашите пријатели почнувате да ги полните шишињата. Да. И како беше се или како одеше? Кога беше таа забава? Кога се случи? Тоа е веројатно во на студии, така? Да, до година ќе бидат точно 30 години. На вистина? Да, и не може да верувам. Значи 87, значи 2017 до година во септември месец ќе бидат 30 години. Јас мислам од тоа пред 3-4 дена беше. Значи таа легендарна 87 година, јас отидов на факултет во Германија и нормално сакаш да свириш, а јас како ударалкаш многу тешко имав инструмент нон-стоп со себе, бидејќи имавме таму училници или знаете како е со бубњари, треба да мкнеш. Са моите другари нон-стоп си ги има своите гитари, флаути, виолинисти, пиколо флаутисти, ова. Така да така. И со него нон-стоп. Да, и сега во тие јас бев 19 години, тогаш секој вечер беше парти. На една од тие парти, значи, во отсуство на инструмент, како и секој пат, моите пријатели почнаа да свират гитари, имавме
такво содржинска вечер исполнена да се многу содржини, од убави вина до убави луѓе, до убава храна, до убави песни, убава музика, што инструментално, што знаевме да запееме вака. Јас сум од тоа време влечев таа традиција серенадистичка, така да кажам. Значи, јас како средношколец во Скопје, а и порано во Струмица, одев по серенади. Тоа беше важна работа. Важна работа, да. Значи, преносот на тие серенади, ние сме оделе пешки од Ѓорче Петров до Бутел 2. Навистина? Да, пред да бидам матурант. Добро. Значи, кому пеевте серенада? Значи, имавме другари, сме ишле во Ѓорче и од таму сме решили сега ќе идеме кај, не знам, кај Александар, мајка му, родителите, едно друго и некоја слава се погони, некој свети, не знам што. И се оди, во 2 саат полнок нема автобус. И, значи, од Ѓорче сме иделе пешки, тоа 2 сати траело, успат таму застани, ваму застани, ама баш тој серенадистички дух. Јас го пренесов во моето ново создадено друштво на западната европска хемисфера. Во помали димензии, не Ѓорче, Бутел 2. Да. И така да, значи, од соба на соба во студентскиот дом или во главната таму меза, кај што... Серенади? Да. Навистина? Да, сега, например, го објаснувавме феноменот што е серенади. Тие може би го виделе во некој стар филм од Италија или венецијански филм, слушнали, знаат што е луѓето секаде I love serenade или ово, чак има композиции такви, ама тоа баш така под прозор никој не го доживеал. Сега ние го правевме предвати. Така да, во цај се избегавме на серенади, ама серенадистичкиот елемент помогна околу тоа. Значи, јас требаше да видам пејачот, пошто немам инструмент со себе и се фаќав некои терци, тие пејат, ја терци, ова тука да си Тие со флейтите, сите гитарите, ова, она, добро. Баш така. И, значи, на таква една постсеренадистичкиот елемент кога ќе те примат на вечер со подлабоки содржини, тука се шишиња, тука се мезиња, јадење. Добро. Знам се сеќам кинеска храна беше и, значи, од тој пусти темперамент да искочи нешто од себе, си почнав јас како одеа песните да си ги замислам како да си ги свирам на некој непостоечки инструмент. Со мене и си ги земав кинеските тие стапчиња, си тропни ваму, тропни таму, бум, 2 шишиња дават 2 различни тонови, некако се закачија. А јас, иначе, си од тој момент во фрка за инструмент. Да. Татко ми даде тогаш, се сеќавам, заштедените 2000 марки во тоа време, да си купам комплет сет тапани, нели, бубневи што викат, а за тие пари, од типот кој што јас го сакав, не може да добијам ни 2 елемента, кај да се чинели ово. Така да сите планови за овако, после си реков, си викав, ајке купам маримба, поевтино може. Маримбата од 10.000 марки па нагоре, значи нема теорија. И така да морав да смислам инструмент, за да излезам од сите моменти на непостојање, да кажем. Ниту имав инструмент, ниту кој знаеше за мене, ниту јас ништо, едноставно вака од ништо. Се потврди таа дефиниција правење од ништо нешто. Имено од 2-3 си реков да ги поднашнувам, на лице место почнав да ги штимуцам, да ги едно друго. Добро, тоа вечерта помина. Кинеските стапчиња помогна. Да, досадив тогаш. Добро. Ми рекоа иди у подром или утре са бајле. Јас отидов и не се вратив на партито. Го се вратив со 12 на штимани шишиња. Само 12. Така тргна. Така тргна. Од 12 тие ми се чини дека можев да отсвирам првата серија или како се вика, пред проведбата, првиот дел од првиот став на мала ноќна музика од Моцарт. Супер. Како се создаваше репертоарот? Колку тој зависеше од публиката или како? Заедно тоа го правите или? Поприлично тоа одеше паралелно со некоја младешка стихија, така да ја кажем. Например, во тие времења, 87 година, уште беше, мада нешто порано излезе филмот на Милош Форман, Амадеус. И тој беше хит. И јас се сеќам, ние свиревме мал ноќна музика, така почнуваше и така завршуваше филмот. И сега на местата кај што ние свиревме на улица Кауфингерштрасе или не знам како се, тука таму имаше едно кино и се луѓето излегуваат од кино и бам и тоа на шишиња, знаеш. И сега се сеќам, извикува века, леле, овај на Моцарт ќе му се допадне, да го види Моцарт ова, нај. И него така бев понесен. После во нешто временски малце покасно,
материјата кога ја учев, значи се среќаваш со технички проблеми. Шишето не е музички, вистински инструмент, да има определена своја, како што има виолината, легатура, должина на нота, колористика, па да не кажам пицикато, тремоло, едно друго, или клавирот со своите динамички возможности, или иницирање интервали. Чак не е ни најблиско што е на маримба, на вибрафон, на ксилофон, на металните одиралки, на стаклени, има стакло одиралки, такви ко джамчиња. Не одговара на ни едно од тие. Така да морав јас сам тоа повеќе или помалку, базирано на што чувствувам, беше преносот на чувството за тоа како би сакал да звучи, до тоа што го добивам. Јас сум допеувал. Ако оно направи так, ја го сакам да биде так, тоа останатото ја ќе го докажам. Да, добро. И сега некако со годините се фатив како успевам во тоа. Некако успевам да го задржам звукот, да потреб. Дали е некој хал, дали е некој магија, не знам, ама тоа се трудам. Така да во однос на репертоарот, да не ја влечам многу, има одредени композитори што мислиш пишувале за мене, например Вивалди. Сега има исто така многу други што некако одговарат по својот темперамент, самиот темперамент, бидејќи секај мене што литературава што е напишана е склона на транскрипција. Јас морав да менувам тоналитети, бидејќи сум ограничен со своите 2,5, со се сила 3 октави. Од клавирот има 88 дирки, јас имам 26 до 44. Така да ни до пола не стигнувам. Меѓутоа, сакам да кажам, и тоа стана не толку важно, бидејќи едноставно тоа што го љуби човек, тоа што го сака, тоа што му е природна, како да е екстензија од... Тој инструмент како да стана продолжеток на моето тело. И почнав да го владам и немам, денеска немам никаков проблем со било што да се отсвири. Значи, сум свирил работи од чудни таму некои и непознати композитори, сум свирил музика од непознати народи, од таму, од инки, од едно, од друго. И сум свирил музика од Џон Кейдж, од модерњациве. Очекувавте ли дека ќе ви се случи, еве не знам каде сте, ама да бидете дел од, не знам, настани од... Ништо, никој пат ништо. Навистина. Појма не сум, ни на сон не ми доаѓа. Затоа што нели ако почнеме да ги набројуваме, цел ден ќе ни треба веројатно да наброиме сите места каде што сте биле или сте свиреле, Ништо, да не ниту сум зборуваме планирал, за ниту председатели, да не зборуваме за познати луѓе, да не зборуваме за олимписки игри, да не зборуваме за Дубај, кога... Ни на сон не ми доаѓа. Навистина. Не. Јас знам дека од секој пат се чувствував уште од дете дека мамо, тато, знаеш сега, ја партали ќе направам. Јас знаев оти тоа партали нешто ќе биде. Ама дека доволку партали ќе биде. Никој пат не сум имал ни една... Јас не знам тоа на наш јазик како да кажам. Никогаш не беше must. Never been a must. Никој пат не беше да се мора. Не било мора. Јас сега мора да свирам таму. Да успеам таму да бидам или ништо. Ништо. Сега било како игра. Како, ма баш како детска игра. Добро ви. Идеме таму. Ајде, идеме таму нешто. Имало водопади. Ајде. Мислам, од Facebook ми пишува човек. Вика, те видов пред 20... Бружел Араб конкретно. Човекот ме видел во 92-3 година на мој настеп во Кемпински Атлантик во Хамбург. Вау! Во истиот тој Кемпински, тој бил синот на шеикот. Добро. Синот на шеикот, тогаш не ни постоел Буржел Араб. Туку он го школувал своето дете во нај местата на светот за туризам, бидејќи тие планирале ќе прават туризам. Што ќе прават? Нафтата им завршува, планирано да се прави туризам. Значи, нивните деца ги школуваат у туризам. Да школуваш дете у туризам, тоа значи дека треба покрај од карти да продава за авиони, мора да знае комплетното хотелиерство. Кога ќе влезеш во некој хотел, тој мора да помине од носеч на куфери во кујната до едно друго. Таа вечер се погодил он во некоја кујна. Добро. И не можел ни да излезе, како вика, на открадено, вика, ја почувствував енергијата, да. И си реков, еден ден, ја кога ќе постанам нешто, тој, ќе го ангажирам Зоран со својот бенд да гостува и не ни знаел он. И се татко му шеикот и неговата фамилија направиле тоа што направиле во Дубај. И сега тој постанува general менеджер после 20 или 25 години. И само он, нели он лично него на својата агенција која има букинг за ивенти и за едно друго,
му дава наредба од Тој Facebook, истиот, овој да кој ми го што- донесете на нова година. И мене ми се јави руска компанија, руска маркетинг, односно Ова е многу добра ентертејмент приказна. агенција. И јас бев убеден до самото доаѓање во Дубај дека мене некој руси ме блокира, бидејќи работам со руски агенти. Јас мислев дека тоа преку агент. Чим дојдов, пречкот беше за мене малку потаинствен, направено бидејќи јас бев тајна и сега тие за мене сокриле тоа. Кога пристигнавме со Елија, сега бум кај шејкот, тоест кај сега веќе име тој шејк сега. И човекот ми раскажа управо приказно што јас го раскажав и тоа беше на лице место. Веројатно во животот. Да, ете, значи не знаеш каде Не се знаеш остава. каде. Така, Во да. секој случај, за ништо од ова не сум напишал ни една молба, нити сум Ниту некој ургирал за пријава, мене. ниту сум напишал го морам го наведениот наслов да ми обезбеди субвенции, средства и тоа. За да можам да тркнам до- Ништо. Значи, да. Толку многу сум свирал на разни места да некако веројатно неизбежна била таа средба. Да, плюс тоа се тие неколку, така да кажам, врхунски кругови места низ поединечни држави. У Америка може би има такве 10 или 15 места нај. У Германија се 2, да не претерувам, може би се 3, на кои што јас сум свирал и по 30 пати, и некои по 300 пати. Така да еднаш ќе го закачиш. Ама добро сега. Ама Стинг да каже, не знам, Да. дека е уникатна оваа музика. Јас мислам не знам, дека- Кари Белафонте да каже дека шишињата на Зоран Маџиров се подобри од оние на виски. Точно. На вистина, така, мислам. Поклон е поклон сега, вие како сакате, ама тоа е Јас тоа. мислам дека тие луѓе сега во одредна доза ги познавам и лично што вика Стинг, дел од фамилија сме, они многу знаат све што се случува. Тоа се такви луѓе кои што знаат дословно се што се случува во музикава. Од на улица кој свири што свири, до кој снима нова плоча таму, до кој по малите леблови се пробива, кој на интернет продава, што е ново кај ове, кој најнови семплови, лупови, се знаат. Значи, јас прво мислев дека сум како лотарија среќа некоја ме закачила да се тоа потрефи, меѓутоа не верувам, сега по покасно време не верувам дека е така. Тие и како добро знаат каде одат, што и така да и однапред све. Така да, значи Стинг конкретно со жена му дојде на едно место каде што таа вечер се одвиваше, ми се чини, беше поврзано со тоа се толку одамна. Овие кога донират пари за децата, како се кажа, бенефит, комунитарни, балови или како е. Баш така. И значи на тој забавниот дел покрај нивните говоранци и донации настапувавме нормално ние тогаш бевме во Германија најпродадениот бенд во годините 91-2 до 96-та се до летната олимпијада во Атланта во Германија свиревме околу 380 или баш ги броев 390 пати во 365 дена. Значи за дупли или тродупли зборуваме. Од 12 во овој град, у 5 у Франкфурт, у вечер 8 во джет, авиони и се тоа, значи. Да стигнеш у 3 града денес. И ве виде што ве виде? Мислам, и он тој не изненада, него дојде, навистина било така рече. Значи, он знае. И дојде бекстејдж. И тоа се музичарски муабет. Знаеш, тој цедурот таму, знаеш, некако се. Што се тие, ајде, кажете. Па тоа се музичарски муабет. Добро, jer ќе не разберат оние. You sound great, пример, од најобичните. Или прекрасно звучиш, знаеш, или тоа гитарава ти е супер. Знаеш, така обично почнуваат. И после здраво, јас сум овој. Или имаш добар тон, или така комплименти од тој тип. Леле, колку долго требаше да вежбаш за таа брзина да ја постигнеш, така се отприлика. Добро. И сега, Стинг пошто доаѓа од да кажам, не е тоа рок-н-рол, ама јас така со една црта го викам. Значи, имаш, мислам, на Џон Ленон да се вратиме, он е столбот на сите нив. Покасно Стингови Мингови, Џон Ленон вика ние сме доказ дека и прости музичари може да бидат и силни музичари. Така кажува, simple, просто кога мислам на simple, на едноставен. Значи, они со едноставни 3 акорди, Битлси успеваат, ама значи тоа мото да и понатаму движи. На сите поуспешни понатаму, па чак и на самите Битлси. Камен на срце им била покомплицираната музика. Класика, аранжерства тука посилни, така да тоа ни им било камен од секој пат. Да се разбереме тоа, да сме на чисто. Не случајно се покасните успеси на Битлси правени со стринг квартети, со едно, со друго, со
виолини, да. Него полкав каменот. Што значи, нивине камен било, таа постила, така кажеме, по-комплицирано, или по-убавата музика. И сега, кога го слушнам Зоки да свири Вивалди или, не знам, Равел на рок-н-рол начин, тоа уште толку по ги отвара тие хоризонти, бидејќи постоја правила, демек, ова што е, тоа е рок-н-рол. Тоа што е кул, тоа е джез. А тоа што е глупо, тоа е класика. Нешто. Така беше разврска. Кога сме кај вашиот инструмент, тој денес е составен од шишиња, внимателно собрани велите од целиот свет, а поседувате неколку шишиња кои се специјално изработени за вас, од мешавина на стакло и глазури, рачно дувани. А кога сме кај дечноста, велите има вода, но има и нешто што се викаат моите лудори, баш така. Барем во едно интервју јас го најдов ова. И имам чувство дека цело време добро ви оди со вашите лудори, ама кои се тие, како кога нели ќе го прашаат куварот, што е она што ставате, е најдоброто или волшебното, имате вие веројатно нешто волшебно таму, магично, заедно со водата. Магијата е магијата постои од причини што не постои. Вака, значи држате нема магијата. Приказната е следна. Значи, порано стаклото излегува од употреба, од стандардните стаклени шишиња. Значи, едно време се купуваше вода во 2 литра од стаклени шишиња, во литар и пол од стаклени шишиња и така натаму. Сега 2 литра скоро да нема, литар и пол е пластика, секаде горе-долу. Сега јас чував едни, да не ви должам многу, углавном се во недостиг на тој волумен. Значи, или се правеа по мерка стандард за мене, до друга приказна. Меѓутоа, полесно беше кога постојат тие големите шишиња, со одредено количество вода го постигнував од бараниот тон. Сега, во помало шише не може да влезе толку количество вода и тонот никако да ми оди толку подлабок колку што јас посакувам. И тогаш од палко од немајка да си реков, чекај бе, ако нешто ставиме внатре да пробам да го пуштам тонот. И почна една лудорија на експериментирање. Те сол, те шекер, те ова, те она, води, мати, чај. И почнав да се бамца, не сум хемичар, ама малку од малку. Значи, во тие хемиските, значи, има структура на вода, има својство, има, како се вика, има потешка и полесна структура. Значи, алкохолот углавном разредува. Во 100 грама вода, ако ставиш 20 грама алкохол, јас го увикам тоа, поредка вода, полесна вода, односно повисок тон. А во 100 грама вода, ако ставиш 20 грама шекер, ќе стане поддебела вода. Фактички, пливајќи во море, се чувствувате полесен, а истата килажа, пливајќи во езеро, потешко. Значи, густината на водата исто така има улога. Нема никакви тајни, него, например, што знам, мед, црн чај, ова, она, такви се тие финки. Или водка, ракија, ама сега ги мешам и тоа е све горе-доле интуитивно и сега сум добил една формула и имам таму едно буре од тоа и сега става и додека. Супер. Ви благодарам за овој прв дел од Муаметот. Тој свирал пред председатели на олимпијади, пред кралеви и кралици. Го пропатувал светот. Никогаш не сум рекол, ова мора. Морам да станам познат. Отворено и искрено, неформално со Зоран Маџиров. Неговата приказна е извонредна. Немајќи за да купиш тапарни какви што сакаш, мораш да се снаоѓаш. Да создадеш нешто свое. Не очекував да стигнам никаде. Се беше само игра. Никогаш не сум рекол, ова мора. Морам да станам познат. Отворено и искрено, неформално со Зоран Маџиров. Ве доживувам како човек на светот. Тогаш колку пријатели има човек од ваш калибар? Теоретски кажано би треба да има околу 7 милиарди. Не знам, не знам број. Има бајги пријатели. Скоро од секаде. Интересно е што денесно време и покрај тоа што, например, некој пат не сум бил во Бразил
или никој пат не сум бил уште во Кина или во далекиот исток, ама имам пријатели натаму. Никој пат не сум бил во Русија. Еднаш за малку пропадна концерт. Но имам, например, баш фенови, цел фен клуб и многу пријатели од Русија и од Кина и од земји како, например, Јапонија и така. Имате повеќе доми, ама тогаш кајде ви е најмногу дома? Моментално е во Милано, ама веројатно наскоро Лос-Анџелес ќе биде вистинскиот дом. Никако ве доживуваат луѓето се враќате во Македонија па повторно заминувате, а Македонија каде е на картата? Јас технички никој пат не сум се откажал од Македонија, ниту пат сум било каде заминал. Јас сум се уште државјанин на Република Македонија и сум роден македонец, имам куќа во Струмица родна и стан во Скопје. Тоест со жена ми, фамилиарен стан. И и секој пат јас некаде сум отишол по работа или на свирење, ама секој пат сум се враќал дома. Сега тие така наречени други доми, заради должината на гостувањата и заради мојот космополитски, да така кажем, темперамент, мене не ми било само важно да отидам некаде и да бидам таму колку да се рече дека сум многу, сакам да вкусам не само дивните јадења, туку да дознам и за културата на одредени земји, за сега на денешно време банално е да се зборува за Италија или Германија или Шпанија, кога луѓето по 2 пати на година одат таму на годишен одмор и секој знае за паелја или за Педро Алдомовар, односно не знам за спорт или било што од одредените земји. Туку станува збор за интересни качиња кои што мене ме... Знаете како сега, да не лутаме. Ви се случило ли сигурно кога или на било кој од гледачите отишле некаде, не знам дали на Халкидики или во Мајами и си рекле, вау, овдека би можел да живеам. Само јас сум отишол 1 или 2 чекори потаму, например сум се дозволил луксус да и поживеам таму едно време и да бидам... Таму каде што сум рекол, овде би можел да живеам. Така, баш така. А зошто Лос-Анџелес велите ќе биде следно место? Сега, тие се сега пак исто чисто од техничка природа. Значи, јас во последно време имам разработено со една или две компании, значи од Италија, така да ми треба во следната година или две ми треба почесто бидување во Италија. Милано ми прекрасен град, е се уште Италија, меѓутоа на границата со Швајцарија, каде што редот е запазен. Има ред. На швајцарски систем малце. Мислам се шалам, меѓутоа огромна е разликата. Викат во Милано 8 сати од Сабајле, 8 сати од Сабајле. Во Рим, што е некаде средина малку подолу, 8 сатот е можда и 15 до 9. Можда. А долу на Сицилија 8 сати од Сабајле е може и утре да биде тоа до 8 сати. 8 сати Сабајле сум не знае кој се лути ако воопште не се појавиш. Така да, еве така отприлика. Значи Италија стана така во последно време, значи имам безброј концерти и настапи, работам со 2 агентури, сега во поново време дизајнерската компанија Just Cavalli, односно Cavalli, син му од Роберто, има своја продукција на вина, кои се од Тоскана, чувените тоскански вина, и работи на својот дизајн за неговите шишиња. И целокупната рекламна следна нова кампања ќе му бидам дел од артистичкиот тим. Односно, како артиста ќе изведувам, се однапред кажувам некои работи, затоа треба да бидам подолго таму, односно ќе работам и на дизајнерскиот фактор, значи согласно тоа тие физиките што ги објаснувавме, димензии, должини, количина, ќе се работи на тоа поле, така да во периодот на зимање мерка, јас тоа што му кажувам по-стравички, додека земеме мерка за новиот флашофон на Cavalli, со неговите вина треба да бидам малку поинтензивно таму. Тука се безброј други настапи. И така, зошто не? Кога прв пат отидов во Италија, бев така 7-18 години колку бев, тоа беше тоа, вау, и никако не успеа. Нон-стоп Германија, Франција, Америка, така, овие земји, освен туризам, ништо не. Во последните неколку години се појавив на 1-2 телевизиски шоа таму и некако баш сега одново го доживев тоа, баш таа пропуст, културална пропуст за мене. Мислам, тоа е, како да ви кажем, 365 дена е туризам.
365 на дена е тој поетски туризам, што го кажеме. Секој ќошенце има некоја приказна. Не зборам само за плажите и за ресторантите или чувените Венеција, Фиренца и едно друго. Значи, секое село има. Колку е готово близко на нас, мислам, тоа чудно е колку тие се навикнати на специјален, малку така по-конзервативен, како кажам конзервативен, мислам во позитивна смисла, конзервативен начин на обожување на странци. Do you speak English? Го прашувам човек. Yes. И ја го прашувам на англиски. Он продолжи да ми говори на италијански. Сте ме разбрал? Ја ништо не го разбирам. И сега он повторува 3 пати, 5 пати додека не го разбираш. Капичи, капичи. Браво, амиго, чао. Како да не ги сакаш? Кога го прашале Салвадор Дали, ова се ваши зборови, што е по професија неговата Гала, тој им рекол, таа е жена, Гала е мојата жена. Да. Вие истото, велите, би го рекле за вашата Ели. Да. Со една додавка, јас лично ја прогласувам за принцеза. Еднаш се почувствува и таа ваша Ели за кралица, како вели, нели, во Дубај на новогодишната ноќ, но што ја прави принцеза? Па, јас мислам дека на принц го прави принцезата. Да, секогаш му недостасува принцеза или треба да најде своја принцеза. Мислам, тој нема да е вистински принц додека не најде принцеза. Така да тоа што на принцот го прави принц е фактички принцеза. Принцезата. Еве сега сум тука и некако содржиш. Ви не достига. Да, ви да ми не кажам што било. Аха. Да си раскажувате. Така е. Тоа се може да сетници што некако не се ни толку важни. Сега можеби сега не знам како е тоа. Како за лекарот кога ќе си оди дома и сега ќе им каже на жена 3 заба извади 2 порови. Не знам може тоа е глупо. Или си адвокатот да им каже ги доме по вие, не ги осудија овие моите. Меѓутоа сега јас тоа не би можеби е така и луѓето веројатно уживаат. Јас би сакал да така, да не се ја да кажувам нешто кој знае што. Ама се за да бидам илустративен, се знаете ли како ја за ова ќе раскажувам. И сега таму тие очи ме гледаат или ора не само ми каже нешто, што а за ова рече ли не? Не, зошто не? Сега тоа таа магија ја прави да едноставно е тука како некој да гледате филм од страна па ви се свиѓа филмот во кој што си сам. И сами од себе. А како сте тоа шампион во сакање, тоа не го знам. Ма добро, тоа е сега. Мислам, како сум шампион, тоа така само прогласен. Треба ли секогаш да се покажува љубов на својата жена или на... Мислам, покрај тоа што сум самопрогласен шампион во сакање, исто така делумно од моето друштво сум прогласен за тоа што го расипува стандардот на македонскиот. Ете гледата. Бега бе, не идеме со ово, не искачаме со ово, ќе направиме. Ете гледата. А инспирација, или инспирација? Видите како? Компонирав музика за еден филм пред 5-6 години, колку беше Иво Трајков режисерот, наш македонски кој живее и работи во Прага. И во Прага беа сите, тој беше чешки филм. И сам ми се чини дека и Македонија имаше мал дел на копродукција. И сега стедиме на тоа студиото. Зоки вика, фали љубовна. А добро, и ја демек сега ќе пишам таму љубовна. А види, вика ти што имаш ти тоа стари парчиња. Викаме, балада за Ели. Еј, па тоа е тоа, не треба, бом. После, вика, пројдоа 2-3 дена, пак, ама вика сега на оваа треба една комплементарна тема, што ќе биде како од се за другите. Баре, пак не бива Ели Сајс. Па Зоки. Абе Зоки, да ти е жива, здрава и Ели. Дај тоа песните све за Ели, што се тоа готово. И така. И така, да. И принцот и принцезата создадоа свое, нели, кралство, каде што има уште мали принц и принцеза. Да. Едната веќе таму горе преку океанот, така сега е дојдена заради својот брат, нели, и неговата матурска, така, но некако ќе се поделат во однос на не знам дали тоа биле вашите желби, веројатно не сте таков човек да посакува неговите деца да нешто бидат тоа што е тој или можеби па сте посакувале. Не инсистирав. Да, не инсистирале, ама се посакувале. Секако да. Да? Значи таа ќе биде глумица. Ќе го наследила секако она што нели го носеше како сензибилитет вашиот брат, а Љубен ве наследува вас комплетно, така? Да. Еве ќе ви кажам кратко, малку подолга приказна. Моите родители не беа професионални уметници, така да кажа. Меѓутоа и двајцата беа неостварени уметници. Мајка ми и татко ми фактички се нашле во Струмичкиот легендарен театар.
од годините кога Ристо Шишков блескал таму. Тој е легендарен струмички театар. Мајка ми е била глумица, све до не постанала мајка. Ама тоа тогаш се викало аматерски, бидејќи живеевме во држава на аматери. В тоа време. И кога постанала мајка, нормално, на работа ги идеш и ги гледаш деца и така. Татко ми е бил во основа музичар, значи и тапанар, значи бубњар на првиот Диксленд, односно джез ансамбл во Македонија или втор во тогашна Југославија. И тоа низ духот на он никој пат не обожаваше да кажува тезга, толку во покасни 60-ти години што кажува он после Битлси како обстанувале како джезов ансамбл, поготово джезерски од постариот джез стил, значи Диксиленд, Сфинкс, некаде до кај бибап, до тука не толку модерен, значи джез од 60-ти нава. Како обстанувале, па се до 70-ти, таму негде и во 80-ти години престана така наречената неговите колеги ја викаа тезга, он го избегаваше тој збор, он викаше настапуваме. Значи пораснав покрај плочите што ги имаше татко ми и тој вика. Тоа е музика, ова не е, ова е да, ова не, значи. И се зборувало за мене дека Зоки кога се родил 68 година се родил со палиците напред. Јас знам таа негова силна желба. И таа е една менторска, едукативна. Значи тука беше покрај джез Диксленд инклудиран Бах, Шопен, Моцарт. Мајка ми, значи Чехов, Трите сестри, така една драматична нота, со длабоки емоции, од елегиско расположение до не знам како да го кажам. Со други зборови, значи јас бев под една, да така кажем, менторско-едукативна, значи силина, во која што некој таа предодреденост беше малку и повлекувана. Покасно, татко ми сакаше да бидам доктор. Аха, добра. Бидејќи идеме кod сега, кој све знаеш, се си знаеш да не се мачиш, треба да си доктор, треба ово, она. Па примери на плочи, доктор Урбан Кодер, например, словенски трубач, член на Љубленскиот Диксленд ансамбл. Добро. У тие времења доктор. Значи он си работи медицинар доктор и башка си свири джез. Значи мора да бидеш доктор, а ти можеш да свириш джез. Така значи за сигурен живот. Нормално, првата варијанта отпадна кај. Не верувам дека многу сум го разочарал, со обзир дека мислам дека се радов. Кажете ми се обидовте барам нешто? Не, добро. Не. Никој пат, не. Ништо. Ништо врзано со доктор. Не било ни под опционално, не. Да. А не го разочаравте, така? Мислам дека не го разочарав. Веројатно е среќен. Веро, да. Ќе паднало му ове, тоа ако не. Како ментор. Да, не сум послушал. Да. Сега, од кога јас сум татко, јас ја знам малку и димензијата на недоволниот воздух или простор за едно дете да се најде себе. Јас, например, не инсистирав на ништо. Ете така, тој клавир, Нинето заврши и нижо и средно клавир и супер свиреше се уште. Свири клавир, баш ни праќа изнајмила соба во Америка, се таму друг ќе изгледа тоа. Простор за да свириш малце клавир, си плаќаш толку и ни праќа снимки на видео, значи по Facebook, YouTube ова. Се уште Moonshine, Месечевата соната, Бетовен, едно друго и меѓутоа никој пат не бев стиснал во онолку толку колку врз мене беше стиснато, бидејќи го знам и тој елемент. Сега, како, веројатно тоа па по така наречениот самоопределба, self-детерминизам, си најдоа тој пат, па така да кажам. Значи, јас се сеќам, Нинето кога беше малечка, како ќе го изгледа филмот и сега, например, после она сама си го кажува The Wizard of Oz. Она си го, само насловот си го кажуваше така. После се лизгавме низ едни тобогани, кои што на моменти се стемнува, с некој само ламби, нешто како страшно. Она извикуваше Хари Потер со бритиш акцент, така. И се сеќам брат ми пред да почине, дека ми рече дека таа беше уште малечка, ама вика, она му зборувала на чичко како сакала да биде глумица. И ете сега тоа некако
дојде да едноставно така биде и сега... И каде е сега? Што студира? Студира глума, тоа го знаеме? Баш студира глума во Холивуд. Значи, тоа е најнормално од западноевропски или амерички аспект да се студира тоа. Значи, во македонски перспективи би изгледало тоа вака. Таа сега е веќе втора година, значи за уште малку ќе биде првата школована холивудска глумица од Македонија. Од Македонија, да. А Љубен? Љубен е ова година матурант. Тој годините до осмо деление ги пројде сите спортски можни со акцент на зимските активности. Значи, за Македонија интересно, беше хокеар. На вистина? Да. Па барем сега имаме хокеарски клуб, ама сега дојде во последните година две, меѓутоа тој веќе беше голем и веќе преминат на ски, односно сноуборд. Так. Сега е, мисли, чини трет или оваа година кој беше во велеслалом на сноубординг во Македонија, секоја година се повеќе во Австрија отколку овдека. И така, музиката, гитара класична, нижо заврши, клавир, делумно во Струмица и повеќе во Загреб. На некоја чудна, така кажем, интересна, приказна, повеќе поврзано со менталниот склоп на нашиот народ тука, го прерипна средното музичко училиште, да кажеме за подобро, го замени со визуелните, односно, да, визуелните уметности и матурира сега како вајар и сликар на... Повторно нешто со уметност врзано, да, повторно, да. Да би, паралелно со тоа, се што го кажав, Тапани свири, што вика сега би требало и тој, трета генерација, значи, бубњар, да се родил со палиците. Добро. И членува, значи, во Contact Pace 9, тој е еден бенд за кој што со задоволство би сакал да кажам, не само заради тоа што син ми е таму бубњар, него тоа е неверојатно, јас сум неверојатно изненад. Во тие години јас свирев кавери, кога бев седмо деление, втора година. Тие свират своји композиции. Тие не знаат да ви отсвират Knock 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 on the Heaven's Door или било кое тоа што се почнува со Let It Be или там па бам бам, сите што почнуваме. Значи и тоа на еден чудно емотивен начин имат пеачка која што мене ми е налик на Бјорк до овој, тоа да Скопје во Скопје постои и за мене е привилегија што еднаш два пати неделно им одам на проба скриш мод, джамот да ги слушам до кај стасуваат неверојатно сфери. Значи тоа е бас, тоа е се тапани, гитара и вокал женски, неверојатно. Два пати или еднаш, три пати или колку два пати се трети или втори на 103 нашево радио на топ листа, што да кажем понатаму. Испивајќи инспирирано од тоа, минатото лето беше кај сестра му на гости, се разбира, во Лос Анџелес, ни повеќе ни помалку, едно добри 2-3 месеца. Па сега. И човекот си нашол таму своја академија. Добро. За тапани, ни джез, ни класична академија, него тоа се вика Contemporary School, Los Angeles Music Academy of Contemporary Music Los Angeles, така нешто, значи музика на денешница. Современа, и современа музика, значи на денешно време. Што веројатно подразбира, не знам, сега јас малку не располагам со толку статистички податоци, меѓутоа човекот кој до година го вика да му биде во класа е бубњата панарот на Pink Floyd. Он предава на таа академија. Колку често ги употребувате овие реплики? Коим чета начином извести буџења? Или можеби ај ми полигнале мички кога сте уморани? Вечна е памет. Па, бидам искрен, како поминува времето. Билат луѓето живеат колку што се спомините за нив. Да, значи, тоа коимчите начинот ми извести буџење е, например, пред малку денес го спомнав, кога се организиравме од Сабајле кој каде ќе оди, кој треба да се однесе, коимчите начинот ми извести, не знам што да ме узме, да го земам, да го донесам, тоа некако остана. Ама ај ми полегнале мечки, одамна не имам Тоа е имено едно оро или песна, не сум сигурен, од многу стар снимак на радио телевизија Скопје, тогашна, од некој кафалџи, кој што планинска музика, јас тоа ја нарекувам, изворна македонска,
Игор беше шампион во истражување на тоа, некои старини, музики, забелешки, податоци, ово, оно, и еден ден дојдов јас од негде и вика, пази ово, што е, ај ми полегнале мечки. И јас се скинав од семење. И стварно, песната пушти на вистина, ај ми полегнале мечки. Значи, овчари со кафали пеат кога мечките ќе полегнат. Што после, еден оден период, тој наслов и таа песна се трансформираше во нашиот фамилиарен живот, кога вака уморен од негде ќе дојдеме или ќе исполегнеме сите некаде, поготово во поголемо друштво, ај ми полегнале мечки. Тоа е генезата на оваа приказна изречица, а доаѓа од песната, односно орото. Меѓутоа, ви благодарам што ме подсетивте на ова. Да, ете, значи, навистина спомените, односно, човекот живее онолку толку колку што и спомени. Тие беа неговите, да. Ми се чини дека некои негови другари водат една тетрадка или еден тефтер на сите негови таму, со идеја демек да се објавило еден ден овакво една со така наречените, како ги вика они, со охридски. Имаше име некоја за тие, да, ама сега прскајници. Прскајници, да. Охридски, така. Да се испечати, да се објави книга со неговите прскајници, така со мало објаснување кое зошто ти би дошло до неверојатно чудење што е сега. Така, што е сега ова? Полегнале мечки. Да. Ама го наследили, ако на пример Нина ќе биде оној кој што, нели само условно е наследник на веројатно тој уметнички ген во однос на глумата, на актирството, го наследили некој тој джентелменски став кој што велите го имаше Игор, само тој и вашиот татко веројатно, така да оди со високо кренато чело и тоа го знаете. Да. Да. Љубен не? Има? Сигурно, да, љубен и Нинето и љубен е смисла. Го има тоа? Да, и кај двајцата го гледам. Кај себе си го посакувам во последно време. Да? Се надевам и до таа трансформација ќе дојде. Како тоа одеш, Игор? Како? Со високо кренато чело и така, джентелменски, мислам дека јас у Бразил сум видел слично луѓе што природно така одат. Мислам не у Бразил, бразилијанци. Да. Не сум бил во Бразил никој пат, него сум гледал во Америка и во други земји, бразилијанците за мене не одат, него како да лепдат малку. Како чиниш подскокнуваат или како едно како лепдење, јас го рекам тоа. Да. Тоа е. Таков чекор имаше. Очекуваме да видиме што е новото, и очекуваме, јас барем очекувам лично да имаме и не знам класа ваша во која што ќе се создадат нови наши луѓе кои што ќе свират на инструментот на Зоран Маџиров, па потоа ќе имаме бенд, па потоа ќе има се она што доликува, пак не знам ќе се создаде еден македонски бренд од сето тоа. Цел живот човек нешто ново научува, ова го купувам веднаш. Благодарам за инспирацијата. Мислам дека едно време и помислам на тоа, бидејќи ова е сериозно и интересен проект за мојот живот, да се обезбеди иднина на тоа што го почнав. И веројатно Македонија би била добро место каде што тоа лулка да почне да функционира. Пред председатели на олимпијади, пред кралеви и кралици, го пропатувал светот. Никогаш не сум рекол, ова морам да станам познат. Отворено и искрено, неформално со Зоран Маџиров.